Рокот за поднесување за барање за пријавување на субвенции за програмата за директни плакења за 2020 година истекува на крајот на месецов, односно на 31 јули. Со цел да им се излезе во пресрет на сите земјоделци кои сакаат да поднесат барање за субвенции, подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кочани ќе работи и во сабота, до истекувањето на рокот за доставување на апликациите. Поднесувањето на барања може да се врши електронски, односно самостојно од страна на барателите, со регистрирање во системот на веб страната на Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој, каде што е ставено упатството за аплицирање. Оние земјоделци кои не можат електронски да поднесат барање или имаат потреба од помош при пополнување на електронските барања, може да се обратат во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во целата држава, кои им стојат на располагање за се што ги интересира во врска со поднесувањето на барањата. На веб страната на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство се објавени телефонски броеви на раководителите на сите подрачни единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, со цел земјоделците да имаат можност и телефонски да побараат помош.